Миграцијата, а од тука и бегалската криза е процес кој не запира. Иако може би нема да ни се повтори она што се случуваше во 2015 година, кога преку западно-балканската рута ни земјава поминаа повеќе од милион мигранти, ние не знаеме нити можеме да предвидиме што може да се случи во блиска иднина, предупредуваат домашните експерти, потенцирајќи дека во Гевгелија се уште има движење на мигранти. Значи, ние не можеме да знаеме кога би стигнал еден таков бран. Од нашите стручни сознанија, да кажеме, оние бегалци кои што се во Турција и во Грција, ако се надмине лимитот на чување, тие пуштаат. Значи, така што може би не е таква навала во последно време како што беше 2015, но тој процес тече. Експертите од регионот укажуваат на една далеку позагрижувачка ситуација која може да не затекне неподготвени, бидејќи во моментов се занемарува тој бран на повратници. Наравно, ми размислуваме само... Ние размислуваме само за мигрантските рути. Што е со мигрантите кои ќе се враќаат после? Ние мораме да бидеме подготвени на тоа дека голем број на мигранти ќе се вратат по истата рута. Некои од нив ќе останат во Босна и Херцеговина, Хрватска или Македонија, така што во тој дел треба да размислуваме повеќе проактивно. Странците пак уверуваат дека Македонија не може да се најде сред нова бегалска криза, бидејќи мигрантите ги менувале рутите, но сепак се оградуваат. Миграциите велат се феномен кој не може да се планира. Миграциите исто така предизвикуваат и предизвици, понекогаш доаѓа еден човек, понекогаш доаѓаат и неколку илјадници луѓе, така да секогаш е потребен соодветен капацитет да се справи со ваквите состојби. Заеднички е ставот дека во моментов нема потреба од отворање на нови кампови, бидејќи прифатните центри ги задоволуваат капацитетите. Но, кажано, тука постои едно недоразбирање дека мигрантските центри или мигрантските кампови доведува до привлекување на прилив на мигранти. Тоа практично не е вистина. Целта на бегалците е да стигнат во земите членки на Европската унија, но сепак земјава има потреба од дојакнење на човечките ресурси и обука на кадри кои професионално ќе се справат со предизвиците кои ги носат миграциите, заклучи експертите.